И затоа треба сите политички субјекти кои учествуваат во владата да имаат политички сенс, да имаат политичка одговорност и да не излегуваат надвор од рамките на она што им е дадено како можност во однос на закон за влада. Второ, да не се нарушува функционирањето на институциите и да се одржува некаков нормален, би рекол, тек на работите. Се што е надвор од овие рамки, од овие приоритети, е некакво своеволно толкување и на одредбите од законите и од начинот на кој што се функционира. И затоа посебно треба да се внимава во Министерството за внатрешни работи, заради тоа што многу е важно да немаме никакви сериозни закани за безбедноста или пак да се предизвикаат одредени постапки кои што ќе бидат превземени и на тој начин да навистина дојдеме до една ситуација нестабилност и така натаму, неизвестност кај граѓаните. Тоа не ни е потребно. Сметам дека не носи ништо добро, не, тоа што ќе создаде хаос, тоа покажува само некакви лични политички интереси кои што треба да бидат покажани, би рекол, низ ваквите постапки. Јас очекувам дека сите овие недоразбирања ќе бидат надминати.